да посакам добре дојде на натпреварувачите, на фудбалерките. Се надевам дека ќе се осеќате како дома. Впрочем, Струмица секогаш била добар домаќин на многу натпревари, на многу гимназијади, на многу олимпијади. Така да се надевам и овој пат ќе бидеме успешни домаќини. А за победникот, за мене сите сте победници. Штом сте дојдени до државно првенство, поминувајќи го филтерот на општински натпревари како победници, како победници на зонски натпревари и како победници на регионални натпревари, за мене сте сите победници. Струмица одсекогаш била и ќе остане спортски град на задоволство на сите што го сакаат спортот или се дел од него. Како резултат на тоа, нашиот град, покрај бројните успеси што ги бележи низа години наназад, е и домаќин на значајни спортски настани, како што се европски првенства во разни спортови во младински категории, но и на други меѓународни и државни првенства. При тоа мора да се истакне дека Струмица во два наврата беше и град домаќин на две училишни спортски олимпијади. Покрај сите неопходни нешта што ги имаат спортистите и спортските работници, особено значајна е и континуираната поддршка од Општина Струмица. Ако сведоштвата велат дека овој наш град одсекогаш успешно го положувал испитот од укажаната доверба, не се сомневам дека така ќе биде и овој пат. Се надевам дека ова државно првенство во футсал за средни училишта во женска конкуренција ќе покаже дека футсалот е подеднакво атрактивен спорт, како и неговиот постар брат фудбалот, и дека припадничките на понежниот пол можат успешно да се носат со вештините и предизвиците што тој ги носи. Сакам да им посакам добре дојде на средношколските учеснички на ова првенство од средните училишта Кочо Рацин од Велес, Нико Нестор од Струга, доктор Јован Калаузи од Битола, Методи Митевски Брицо од Скопје и Васил Антевски Дрен од Скопје. Со надеж дека заедно со своите врснички домаќини од Средното општинско училиште Никола Карев од Струмица ќе ја демонстрираат сета убавина на футсалот.